или друга партија постои во Македонија, ги исполнува законите на Македонија, зошто не би правеле коалиција со таа партија или со било која друга? Ако тоа е во интерес на државата и во интерес на народот. Така. Секако не би правеле коалиција со други партии за лични интереси и партиски интереси, а во штета на народот и на државата, која што, да кажеме, и денес ја гледаме дека се случува. Се случуваат коалиции, добиваат партиите, добиваат, овај, поединци, меѓутоа, како што гледате, тонеме сите заедно, и луѓето, и народот, и државата. Зоран, дали сметате, на пример, дека одредени политики на левица се штетни за државата и за општеството, или ја гледате како вистинска опозиција, на пример? Што се однесува до левица, јас и порано сум кажувал и пак ќе кажам, политиките на левица се доста прагматични. Тие го гледаат својот интерес и тоа е паметно од нивна страна, ако се гледаат, ако се поставуваат така работите да е најважен личниот и партискиот интерес, тие работат доста прагматично и се гледа дека до сега има некој напредок. Меѓутоа, главниот проблем што јас секогаш го кажувам кај левица е во тоа што левица има катастрофална програма и нема никаква понуда. Односно, левица има доста интелигентни луѓе кои што извонредно ги фаќаат криминалните партии, и СДСМ и ВМРО-ДПМНЕ, за мене се тоа криминални партии, кои што ја утепа Македонија во секој поглед, и тие ги фаќаат нив во сите нивни намери за